Малопродажниот гигантот Штип Китго има најголем раст на продажба во државата. Последната година во работењето Китго има зголемен приход за повеќе од 8 милиони евра, пошто е најуспешен на пазарот. Лани Китго имал вкупен приход од 54,2 милиони евра, профит на просечна маржа од 3% и 750 вработени. Во конкуренција со најголемите 8 малопродажни синџири, Китго маркетите се најкратко присутни на пазарот, односно, тоа е најмладата фирма што овој успех го прави уште поголем. Инаку, на пазарот се уште доминира КАМ, со приход од над 130 милиони евра. Лани добивката била 3,4 милиони евра и таа е за 10% помала од претходната година. КАМ работи со профитна маржа од 2,6% и вработува 849 лица. Тинекс веќе втора година поред има тенденција на пат на приходите. Вкупно вработува 1350 лица, кои за една година направиле промет од речиси 94 милиони евра. Добивката е 3,2 милиони евра, а маржата е 3,4%. Меѓу останатите големи маркети влегуваат и Веро, Рамстор, Стокомак и Жито маркети. Речиси сите ти имаат малопродажни локации во источниот регион, кои понудата ја прават голема, а конкуренцијата огромна. У маркетите, па да ти кажам, некако како постабилни се маркетите, отколку тука на пазаро шо е, нели? Робата им се троши, почесто е како посвежава. Па, главно сме задоволни. Мислам сега има и поевтино, има и скапо, секој може да и за сиромаси, и за побогати. Освен што конкуренцијата секогаш е во прилог на потрошувачите, таа за источниот регион е важна и како сектор кој вработува. Вкупно, само споменатите големи маркети во источниот регион вработуваат над 1000 луѓе, а сите заедно прават промет од над 500 милиони евра. Сепак, освен понудата која навистина е голема, некои од нив мора да работат на квалитетот на услугите од страна на персоналот, забележуваат секојдневно присутните таму. Која дете ќе се погоди на каса или таму дечки, да ви кажам? Па треба да бидат злато, а не некои дрски. Абе чека, ја колку пати ги опоменувам, абе деца не така бе. Ако сме па стари се, а ние треба да не услужите, не ли така? Па колку пати и се враќам со фискалното? Па добри се, пази, со оглед на тоа дека таа конкуренција се виде на крај. Еве го Зендолино тука, супер хит исто. Така да мислам дека одговорни се. Дали треба да ја малце на по-високо ниво, по-љубезни да видат со... Па мислам дека се љубезни луѓето, знаете, на сета ваа нервоза што луѓето доживуваат од брзото живење, па и доста доволно и трпат они, према тоа колку сме ние нервозни. Па услужуваат редовно. За мене да, се ја не знам за кого како. Кој најбрго акцентот посилно ќе го стави на факторот услуга. Веројатно работењето ќе го подобри експресно, но според тенденцијата, Китго е на добар пат, многу бргу да биде број 1 во државата.